Голема хуманитарна акција за обнова на изгорената црква Свети Спас во Владимирово. Иницијативата е на владимирецот Горан Алачки, кој овие два дена ги собра своите колеги музичари во Берово, преку музика и песна да поттикнат на донации. И со својата добрина, и со својата хуманост и донација ќе се вградат себе си во она што се вели вечност. А вечноста е црквата која што, ете, беше за жал нашата црква опожарена 2014 година. Додека музичарите свират, ликовниот уметник Живко Поповски Цветин слика. Сите пари собрани од продажба на сликите се наменети за обнова на црквата. Започнуваме пролетта со една убава мисија на хуманоста, каде што еве јас сум спремен, како и секогаш, да ги подарам овие мои цвеќиња на мирот и хуманоста и сите средства што ќе се обезбедат од продажбата на овие слики ќе ги донираме за црквата Свети Спас да се обнови. Црквата во Владимирово била изградена во 1846 година, кога тамошните жители носеле камен по камен за да ја подигнат. Во 2014 година таа до темел изгоре во страшен пожар. А сега наново ја правиме, наново ја средуваме и наново ќе ја направиме исто како што е била. Да. Што ќе апелирате до хуманите граѓани, оти ќе треба сигурно голема помош, се работи за стара доста. Па, надаме се донатори да има многу. Мислам дека ние сме сите владимирци донатори од секаде и од секаде сме давали. За црквата секогаш сме ние помагали, колку. Секој владимирец каде да е, секој пат дава за црквата. Цели 200 години црквата била место на поврзување на владимирци, каде и да се по светот. Затоа сега сите повторно се собраа да го подигнат овој храм. Да се дојде до некој степен, значи, да се врати духовното, да се возобнови духовното огниште на владимирци. Во моментов, црквата е дојдена до степен на поставување на иконостасот, а надежите се дека до крајот на оваа година ќе биде осветен и олтарот.